If nothing happens now, certainly we will stay committed to EU reforms. Дали ова изјава на министерот за надворешни работи Буер Османи е предупредување дека спорот со Софија нема да се реши до јуни, а како последица и овој пат ќе има бугарски црвен картон за отворање на пристапните преговори. Шефот на дипломатијата пред новинарите рече дека ова прашање не зависи од неговата проценка. Пред два дена во Рим, каде што премиерите ги охрабрија двајцата министри и двете министерства да продолжат со диалогот и со разговорите за изнаоѓање на взаемно прифатливо решение, така да врз основа на тоа охрабрување ние продолжуваме понатаму, но во моментот нема нешто ново што би можел да го споделам со вас, а да е различно од тоа што до сега го зборував. Во овој процес Османи додава дека не сака да ги коментира внатрешните работи на Бугарија. Навистина не можам јас да ги коментирам внатрешните динамики во Република Бугарија, тоа е прашање за нив. Тоа што ние за нас е важно дека ние тука имаме став по однос на тие прашања кои што еве сега продолжуваме да ги комуницираме еден на друг и се надевам дека тоа ќе вроди со плод. На самитот во јуни ќе треба да се одлучува за одржувањето на прва меѓувладина конференција меѓу Северна Македонија и Европската унија, но без повлекување на ветото од страна на Бугарија, такво нешто нема да се случи.